Јазичната мрежа под името Вербалисти е бренд на компанијата Президент, која е сертифициран представник и партнер на реномирани европски коледжи, како што се Regent's College од Лондон, King's College од Оксфорд, Германското јазично училиште од Берлин, Акорд од Париз, Дон Кихот од Мадрид и така натаму. Токму соработката со овие коледжи, како и потребата од подигнување на нивото во комуникацијата, за одговор ја нуди друштвената мрежа Вербалисти. Една од причините поради кои се одлучивме на тој чекор е желбата да го популаризираме учењето на странски јазици во странство, како и да го подигнеме стандардот на јазична едукација во регионот. Една од целите и начините на кои Вербалисти ни ја нудат својата соработка и помош се приспособувањето на едукативните програми на стандардите во регионов. Идејата е на посетителите на овие училишта да им понудиме цени кои се исти со цените кои се нудат доколку директно тропнете на вратата на избраниот коледж во Лондон, Рим, Берлин, Ница, по ниски цени или цени прифатливи за нашите можности. Оваа мрежа допира до целната група на која е наменета на начинот на кој според представниците е докажано загарантиран. Функционираме на начин на кој мислиме дека младите луѓе најдобро го разбираат. Се обративме на нивниот јазик, односно на јазикот на кој тие сакаат и можат да го слушнат. Ги користиме новите медиуми, се развиваме преку друштвените мрежи Facebook и YouTube. Нудиме исклучително популярни програми за усовршување на јазикот во матичните земји. Јазичната мрежа Вербалисти организираше и Facebook надпревар под логото «Вербализирај се». Еве ги предиспозициите за учество. Учесниците во надпреварот Вербализирај се треба да подигнат една своја фотографија за која сметаат дека е посебна и интересна и да ја опишат во 200 букви. Четиричленото жири ќе ја оценува оригиналноста на фотографијата како и оригиналноста на описот кој мора да е на англиски јазик. Ги слушнавте правилата. Сите на Facebook и вербализирајте се!